Зарем сѐ уште не сфативме и не научивме дека фемицидот не е ненадеен изблик на гнев, туку врв и крај на долг, мачен процес на психолошки притисок, на манипулација, на тортура, на страв, на неизвесност и малку желби и надеж. Крајно време е да престанеме постфестум да ламентираме и тагуваме, наместо на време да спречуваме и соодветно да санкционираме и да се радуваме со потенцијалните спасени жртви. Што стана со уставната обврска за посебна грижа и заштита на семејството? Како е можно институциите да се имуни на предупредувачките сигнали? Зошто системот на социјална заштита, полицијата, обвинителството и судството не реагираат на време или како што треба? До кога ќе ги менуваме законите, наместо оние кои не ги применуваат? Зарем сѐ уште не може да формираме природен, нераскинлив сојуз на социјалните работници, полициските службеници, инспекторите за семејно насилство, наставниците, лекарите, новинарите, невладините организации, бесплатните правни застапници и судиите, инспирирани од филозофијата на ненасилството? Прашувам, дали и колку вреди женскиот живот? Зарем Катја не беше дел од нашата иднина и зарем Ивана немаше право на среќа?